Поради немање на контејнери, жителите од делчевското село Стари Стевник за нивното ѓубре планираат нова дестинација. Наместо на купишта во село, тие се со намера да го однесат во центарот на Делчево. Покрај сите напори со контејнерите ништо не направи. Сега се договоривме со граѓаните малце порадикални мерки да направиме, отпадот да го собираме во вречи и да го транспортираме до градоначалникот и да не се налјути до директорот на комуналното претпријатие. Овој комунален проблем за жителите од Стари Стевник е голем, а за невообичаениот потег се одлучија откако, тврдат тие, нивните апели за поставување контејнери досега не биле слушнати. Сепак, намерата на револтираните граѓани многу е веројатно дека нема да се реализира. Во село Стари Стевник имаме веќе неколку пати чистено диви депонии, таму треба да се постават контејнери. Имаме добиено ние 160 контејнери кои што треба да се монтираат. Тоа е од фирмата која што го има добиено тендерот и ги достави овие контејнери во кругот на јавното комунално претпријатие, но треба да се монтираат и да бидат поставени и во Стари Стевник и во другите села каде што сѐ уште немаме поставено контејнери. Јас верувам дека најкасно за еден месец овој проблем ќе биде решен. Освен за Стари Стевник, општината контејнери планира да лоцира и во други населени места во Делчевско. Според градоначалникот Горан Трајковски, за краток период проблемот со собирање на сметот и контејнери ќе се реши на територијата на цела општина.